Бира Корча е првата албанска пивара изградена во 1929 година. Проект и идеја за ова фабрика потекнува од италијанскиот инвеститор Умберто Умберти и Селим Мброја од Корча. Бира Корча е создадена со капитал од 950.000 златни франци. Пиварницата била завршена 1943 година. По Втората светска војна, по воспоставувањето на комунистичкиот режим во Албанија, фабриката била национализирана. Фабриката произведуваше светло пиво, црно пиво, вода и ледени кристали. Од архитектонска гледна точка, зградата го задржа својот ориентален архитектонски дизајн и покрај неодамна купените модерни технолошки линии од 2005 година увезени од Чешка. Корча е позната и по своите традиционални и вкусни јадења. За спомнување е бурекот или љакарот со 2 кори печени под вршник, подготвување на рибата краб од Преспанското езеро, како и готвењето на диви животни и птици. Карактеристични јадења за Корча се петаник со граф, љакарок или љакарок со млеко, петкат или јуфки или кори, како што викаме, керначка и така натаму. Не можете да заминете без да го пробате познатото пиво во Корча, првото пиво во Албанија. Корча е опишан како град на празниците и манифестациите. Најдобро ја надополнува рамката на градот каде што се слави уметноста и културата. Фестивалот на пивото во Корча е најголемиот настан во Албанија. Над 100.000 луѓе го посетуваат фестивалот на пивото во 5 ноќи и на неговото одржување. Фестивалот на пивото во Корча е формиран во 2007 година како иницијатива на општината Корча. Фестивалот бил почестен со наградата за туризам од страна на Министерството за туризам на Албанија во 2010 година поради придонесот што го има за зголемување на бројот на туристи во регионот. Фестивалот на пивото не само што е важен сегмент во поглед на привлекувањето на посетители во регионот, туку од година на година го промовира и зајакнува туристичкиот имидж на регионот. Под слоганот "Празнуваме во зима во декември", Корча го организира сајмот за крајот на годината единствен во Албанија.
Во репортажата за градот Корча спомнавме дека потеклото на родителите македонци Власи Никола и Трендафила Бојаджију од самата мајка Тереза или Гонџа Бојаджију се од градот Корча, позната како трговски, а еден од тие трговци беше и таткото на Гонџа Бојаджију, односно, како што реков, мајка Тереза, кој тргуваше дури во Романија. Се оцели тој со фамилијата во Скопје, тогаш кога Македонија беше цела. Тие имаат 3 деца – Лазар, Агеја и Гонџа. По смртта на родителите, кои се закопани во православните гробишта во Бутел во Скопје, Лазар, братот на Гонџа или на мајка Тереза, го земаат блиски во Хрватска, каде таму живееше до крајот на неговиот живот. Агеја, од кој најблиските роднини во Корча ја зедоја, каде и таа останува таму се до незината смрт, а Гонџа Бојаджију, која, како и незините родители, брат и сестра, и таа беше со православна вера претходно. Потоа, но по смртта на родителите, како мало девојче, а бидејќи во близина беше Римокатоличката црква до нивната куќа во Скопје, одеше да посетува во самата црква сите тие церемонии во црквата. Таму ја прекрстија во католик, а на 18 години заминува во Даблин, а потоа оди во Калкута да помага. Не можам да не кажам дека кога ја доби Нобеловата награда во 1978 година дојде во Скопје, во незиниот роден град, а кога новинарите ја прашаа што е по нација, таа само рече Скопјанка. Меѓутоа, на училиште, вели, учев српски јазик. Сигурно ќе праша некој од вас зошто не кажа дека е македонка или влаинка, но веднаш да го дадам и одговорот. Во времето на Енвер Оџа, кога Албанија беше единствено пријател и соработуваше со Кина, тогаш, доколку некој од жителите во Албанија имаат некои најблиски надвор од Албанија и изборуваат лошо против системот во Албанија, тогаш Енвер Оџа ги ставаше 15 години в затвор, било да е брат или сестра, тие што живееа во Албанија. Затоа можеби мајка Тереза мудро одговори дека е Скопјанка. А сега уште една занимливост. Јасно е дека Македонија е лулката на демократијата, дури би рекла и најстарата држава во светот, зашто таа ја даде цивилизацијата, просветата, науката, културата, а за кое во наредните емисии помалку од нив ќе презентираме. Еве едно од нив. Во близина на градот Кратово, кој е од антички град и во кој се ковале пари во античко време, таму во селото Куклица се наоѓаат 120 камени кукли, кои се 10 милиони години стари. Легендата за овие камени кукли е дека тоа се сватови од една свадба кои тргнале да ја земат на љубавата девојка во селото, а таа не го сакала момчето кое било многу богато. Девојката ги проколнила сите да се скаменат, а со тоа таа да се спаси од несаканото мажење. Но имаме и друга верзија со ова. Некоја девојка која премногу се сакала со некој богато момче, тој зема друга мома, а ова која била излажена проколнила. На денот на веселбата младоженците и сватовите да се скаменат. Па затоа местноста се вика помеѓу жителите